Дали можеби имаш чувство дека твоите вработени како да не се трудат доволно? Можеби имаш чувство како да не ти се лојални, можеби не се трудат доволно, можеби, еве, на пример, ти не си на работа и ако не ги контролираш, ако не ги гледаш што работаат, како работаат, имаш чувство дека не се трудат доволно, дека не се мотивирани, односно не е исто како кога ти ги набљудуваш и ти си блиску до нив. Е па, токму во оваа подкаст епизода, 13-та инаку по ред, ќе зборуваме да видиме на што се должи сето ова и ќе разграничиме неколку работи, а кон крајот ќе ти дадам и еден пример од пракса што го имав неодамна, да видиш како едно откровение доби сопственикот на тој бизнис. Исто така ќе ти дадам и уште еден пример како трансформација направи еден претприемач пред неколку само денови и ќе видиме дали навистина се лојални, не се лојални и што треба да